Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер, ова е ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Јулија Велковска. Во САД се одбележува 11 годишнината од терористичките напади во Њујорк и Вашингтон во 2001 година. Председателот Обама со сопругата Мишел во Белата куќа ќе одржат комеморација. Со ова ги започнуваме вестите. Илјадници лица се собираат во Њујорк, Вашингтон и Шенксвил, Пенсилванија на одбележувањето на 11-тата годишнина од терористичките напади во САД. Во Белата куќа, председателот Барак Обама и првата дама Мишел со минута молчење одадоа почит на загинатите точно во 8 часот и 46 минути, кога првиот од четирите авиони со кои беа извршени нападите удри во една од кулите близначки на Светскиот трговски центар. Семејствата на загинатите по традиција ги прочитаа нивните имиња на самото место на нападот, Ground Zero во Њујорк. Непосредно пред церемонијата, градоначалникот на Њујорк Майкл Блумберг соопшти дека е надминат спорот меѓу пристанишните власти кои беа собственици на кулите и фондацијата одговорна за музеот во знак на сеќавање на жртвите, со што ќе продолжи неговата изградба. Обама присуствуваше и на церемонијата во Пентагон на местото каде погоди третиот авион. Подпредседателот Џо Бајден беше на комеморацијата во Пенсилванија, каде се урна четвртиот авион и да ги спречат грабнувачите евентуално да го насочат кон Вашингтон. Водачот на Ал-Каида, Ајман Ал-Завахири, потврди дека порано годинава бил убиен вториот по ранг во терористичката организација Абу Јахија Ал-Либи. На видеоснимка на интернет, Завахири му одава почит на Ал-Либи, велејќи дека загинал во американски напад со беспилотно летало во Пакистан. Смртта на Ал-Либи ја потврдија и американски представници, нарекувајќи ја голем удар за Ал-Каида. Енди Мареј победи во финалето на тенискиот турнир US Open во Њујорк, совладувајќи го Новак Џокович во мечот што траеше речиси 5 часа. Со тоа Мареј стана првиот британец кој освоил Гренд Слем титула од 1936 година наваму. Утрото на 11 септември 2001 загинаа 658 вработени во компанијата за тргување со обврзници Cantor Fitzgerald со канцеларија од 101 до 105 спрат во една од кулите близначки на Светскиот трговски центар. Тоа речиси една четвртина од вкупниот број на 3000 жртви на терористичките напади во Њујорк и Вашингтон тој ден. Во продолжение, прилог за незамисливата загуба на оваа компанија. ТВ камерите го забележаа страотниот момент кога речиси 1000 деца на вработените во Cantor Fitzgerald останаа сираци, а 38 бремени жени вдовици. Извршниот директор на компанијата Хауард Латник преживеал затоа што дента не бил на работа, но загинал брат му. Говори за врската што се развила меѓу роднините на загинатите. Си ги лечеа скршените срца, кажувајќи и слушајќи за заедничкото искуство. Латник ветил дека ќе им помогне на семејствата на загинатите, но тогаш, што многумина го оценија како бесчувствителен потек, ја прекинал платата за загинатите што семејствата ја примале. Вели дека потекот помогнал компанијата да преживее, за да може да го исполни првичното ветување до семејствата. Имавме два избора. Или да ја затвориме компанијата и да појдеме на погребите на нашите пријатели, 658 погреба, 20 на ден во рок од 35 дена. Или пак да работиме понапорно од кога и да е порано, за да помогнеме на семејствата, на нашите пријатели. Денес Cantor Fitzgerald е успешна компанија со 1700 вработени, 700 повеќе од пред една деценија. Донирала преку 180 милиони на семејствата на загинатите. Имињата на речиси 3000 жртви на нападите на 11 септември се врежани на оваа фонтана со водопади на местото каде некогаш се издигаа кулите близначки. Латник се погрижи сите имиња на загинатите колеги од Cantor Fitzgerald да бидат заедно. Така ќе останат за секогаш. Во последниве 36 години речиси 1300 лица во САД беа погубени откако добија смртна казна, но во исто време над 130 беа ослободени заради недостаток на докази или откако во повторно судење било докажано дека се невини. Во продолжение, приказна за човекот кој натаму носи психолошки лузни од времето кога чекал на извршување на казната. Сужа Грем на прв поглед е дедо како и сите други. Ги донел внуците на потокот каде ги носели своите деца.
Сега има 62 години. Добар дел од животот го минало во проблеми. Првите 11 години работел на полиња со памук. Наредните 7 во повремени престои за решетки во притворен центар за малолетници. Откако на 18 години бил осуден за кражба, завршил во затвор за возрастни во Калифорнија. Таму научил да чита и пишува и се откажал од тогашниот престапнички живот. Но тогаш затворот станал преполн и избиле немири. W.L. Nolan and two other blacks was killed, murdered. Па, па, па. Тогаш загина В.Л. Нолан и уште двајца црнци. Тоа го започна движењето. Луѓето се организираа велејки. Ако загинеме, барем ќе загинеме заедно. Грем бил обвинет за убиство на стражар во немирите. Наредните 8 години се обидувал да ја докаже својата невиност, но по третото судење му била потврдена смртната казна. Дали сакав да завршам во редот на осудените кои чекаат на смртна казна? Не. Но ако требаше да умрам поради убедувањата, бев подготвен. Сакав да покажам што се случуваше во затворот. Конечно, на четвртото судење смртната казна била поништена, исто како и казната затвор за грабеж. Од тогаш наваму, изминативе 35 години, тој е на мисија да го привлече вниманието на јавноста на погрешните судски одлуки. Она што мене ми се случи е минато. Никој не може да ми ги врати годините и да ги отстрани психолошките лузни. Но јас можам да се погрижам тоа да не се случи никому друг. Грем е член на Сведок за невиност, организација која се бори за укинување на смртната казна. Само минатата година во САД беа погубени 43 осуденици. А утре во Ньюсфлеш, Косово, што по периодот на така наречената независност под надзор, дали е се постигнато? Не пропуштајте наредната емисија. Американски аналитичари говорат за предизвиците пред Косово. Гледайте во утрешната емисија. Го гледавте Ньюсфлеш на гласот на Америка на Македонскија. Јас сум Јулија Велковска од студиото во Вашингтон. За најново од САД и светот посетете нашата веб страница glasnaamerika.com, а исто така ве покануваме да станете и наш пријател на Facebook. Благодарам на вниманието, имајте пријатна вечер и гледајте ни утре.